Градината на китот. Тон Телеген. Китот живееше среде океанот, во огромното пространство. Немаше ниту врата, ниту кревет, но тоа воопшто не му пречеше. Кога некој ќе се наканеше да му оди во посета, тој уште оддалеку можеше да види кој доаѓа, па затоа тропањето на вратата беше излишно. Тој пловеше во водата додека спиеше. Затоа не му беше потребен ниту кревет. Му недостигаше само градина. Дури некоја сосем малечка градина со една клупа во неа на која може удобно да се седне на крајот од денот кога ќе зајде сонцето. Кога ти ги затвореше очите, можеби да си ја замисли градината пред себе, среде која се наоѓа една клупа со цветиња околу неа. А фонтана веќе си имам, помисли тој длабоко воздимно. Кога навечер не можеше да заспие, ќе легнеше на грб и ќе се загледаше во небото високо над себе. Ке си замислеше дека таму се наоѓа огромна градина во која месечината приредува забава, а звездите се нејзини гости. Тие беа сместени една до друга или беа малку поодалечени, но во текот на ноќта месечината успеваше сите да ги праша дали им се допаѓа забавата. Звездите блескаа и трепереа од среќа. Понекогаш некој од нив толку многу ќе се развеселеше што сакаше од среќа да скокне, да се фрли зад небото и губејќи се далеку зад хоризонтот. Китот ги познаваше сите и се надеваше дека еден ден месечината ќе го покани и него таму горе на забава и дека тој ќе може да легне меѓу нив и да им ја покаже својата фонтана. Тие на вистина ќе бидат изненадени, беше сигурен во тоа. Уште повеќе ќе блескаат и ќе танцуваат околу него, а можеби и сите одеднаш ќе скокнат од небото и ќе се изгубат зад хоризонтот. Илјадници звезди. Можеби дури и месечината ќе го стори тоа. Одеднаш да го напуштат целото небо само за него. Откако го помисли тоа, тој си ги затвори очите, се заврти настрана и заспа. Една ноќ тој сануваше дека некој дошол да го посети. Тоа беше верверицата која пловеше во чамец. Верверице, ја викна. Здраво, Киту, рече верверицата. Ти доаѓам на гости, се надевам дека не ти пречам. Добре, дојде наси. Верверицата му се доближи и се качи на неговиот грб, обидувајќи се да седне на него, а китот ја пушти својата фонтана. Беше многу убаво, но на верверицата не ѝ беше удобно. Таа постојано се лизгаше и повторно се местеше, обидувајќи се убаво да седне. Но немаше за што да се задржи. Колку убава фонтана имаш, Киту? Се воодушевуваше верверицата, мајчејќи се повторно да седне на неговиот грб. Да, рече китот. Се согласувам. Тој блескаше од задоволство додека верверицата се мачеше да остане седната на своето место. Колку убава гледка, нели? Да, рече верверицата. Повторно паѓајќи во водата. Грбот на китот стануваше се помазен и полизгав. На крајот од пладнето верверицата му рече: ајде сега јас ќе си одам. Добро, рече китот. Тие се збогуваа и си рекоа дека уживале во дружењето. Потоа верверицата влезе во својот чамец и си замина. Следниот пат јас ќе дојдам да те посетам, викна китот. Договорено, му одговори верверицата. Китот замавна со својата перка и гледаше во верверицата се додека таа не се претвори во мала точка на хоризонтот. Потоа се разбуди и свати дека сонувал. Беше среда ноќ и наоколу се беше тивко и темно. Следното утро китот му напиша писмо на скакулецот. Почитуван скакулецу. Би сакал да порачам нешто. Би сакал да имам клупа на грбот. За сите што ќе ми доаѓаат на гости да имаат каде да седнат, да се одморат. Всушност би сакал да имам градина со клупа. Веќе имам фонтана. Јас не можам да дојдам кај тебе. Дали би можел ти сето тоа да го донесеш тука? Јас живеам среде океанот. Со почит, китот. Тој го фрли писмото во воздух
и го виде како исчезнува во далечината кон домот на скакулецот. Ако сакате да ја дочитате оваа книга, можете да ја најдете на продажните места на Книжара 3.